На преспанскиот договор мора да се гледа низ призмата на евроатланските интеграции. Тој не е совршен, но со него земјава дефинитивно ќе може да фати приклучот кој не е и НАТО. Ова го кажа академикот Таке Фити на третата поред јавна дебата за предлог уставните амандмани. Сепак Фити има дилема како ќе се менува дел од јавните установи, дали и на кој ќе треба да се додаде придавката северна, а како пример за тоа го наведе Институтот за македонски јазик. Ние кажавме дека без оглед на ова идентитетските прашања сметаме дека се добро разрешени. Исто така сметаме дека економските користи се големи и неспорни. Знаете, имаше во практика оспорување, ништо не значи НАТО, нема да дојде странски директни инвестиции, така натаму. Јас посебно тогаш се осврнат на тие работи. Таквите тврдења се абсурдни. Предлагам амандманот 37 да гласи: договорот оваков како што е формулиран, со сите овие негови елементи, да биде составен дел на уставниот поредок на Република Македонија. Значи, договорот се конституционализира. Министерот за надворешни работи Димитров па кажа дека без компромис со Грција, Македонија уште долго ќе останала изолирана држава. Последиците од таа блокада нема да ги трпи никој друг, туку македонските граѓани, смета шефот на дипломатијата. Додека ние чекаме државите одат напред, се зачленуваат, процесите стануваат потешки и посложени. Во регионот во последниве години имаме повторно надпревар на големите играчи во геополитичка смисла во нашиот регион на Балканот, така што го немаме луксузот да чекаме некој друг ова да го реши или да се справи со ова. Со оваа јавна дебата заврши низата од три кои се одржаа во Скопје. Следните две ќе бидат во градовите од натрешноста, а од владата сметаат дека секој конструктивен предлог за подобрувањето на амандманите ќе биде повеќе од корисно.